Вчера во спортската сала „Саша Лазарев“ Чапо се одигра хуманитарниот кошаркарски натпревар помеѓу двете средни училишта, „Љупчо Сантов“ и „Гошо Викентиев“. На натпреварот кошаркарите од „Гошо Викентиев“ го совладаа тимот од „Љупчо Сантов“. Натпреварот беше од хуманитарен карактер, а се одржа во организација на Црвен крст Кочани во рамки на проектот „Промоција на хумани вредности“. Општинската организација на Црвен крст Кочани веќе повеќе од 25 години е вклучена во програмата ЦКАПХВ, односно Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности, која програма која се имплементира повеќе од 25 години во нашата држава. Конкретно во нашата општинска организација оваа година се вклучени повеќе од 30 младенци, кои се обучени за работа и активен пристап кон животот, односно помагаат на лицата на кои им е потребна помош. Денеска Црвениот крст организира хуманитарен кошаркарски натпревар во соработка со „Љупчо Сантов“ и со „Гошо Викентиев“. Конкретно средствата што ќе бидат соберени од хуманитарниот натпревар ќе бидат наменети за реконструкција на Здружението на глуви и слепи лица од Кочани, кои со тие пари ќе се помогне, односно ќе се купат работи кои им се потребни за интеракција и задоволување на нивните потреби, односно за подобра работа, подобра комуникација и развивање на нивните вештини, бидејќи сепак лицата со попречености треба да се вклучуваат во нашето општество и да бидат ставени како приоритет од сите нас. Конкретно ова го организира еден од петте тимови и се надевам дека ќе успеат да ги реализираат нивните идеи и цели. Од продажбата на влезници се собрани без малку 30.000 денари кои ќе бидат наменети за уредување на просторијата на Црвен крст, како и на Здружението на лица со попречен вид и слух.